Здраво на сите, јас сум Крипто Стеф и добро дојдовте во моето видео во кое ќе збориме за повед во тргување јапонски свеки. Што се јапонски свеки и како може да профитираме во маркетот. Во било кој маркет, па и во крипто, и во Форекс, и во америчките акции и т.н. Јапонски кандели се едноставен начин како се репрезентира цената во среден временски период. Сега во моментот е 4 часа, имаме дневно, имаме месечно ниво и ја репрезентира цената во смисла каде цената се отвора, каде цената се затвора, највисокото ниво во тој временски период и најниското ниво во тој временски период. Значи, малку историја. Првиот човек што бил измислил јапонските свеки бил Мунехиса Хема, кој бил јапонски трговец на Орис. Едноставно сакал да научи како ќе се движи цената во инина и ги измислил јапонските свеки. Но во 19 век човеков Стив Нилсон, мој именјак, рекол: „Ајде да идам во Јапонија да видам како тие трговат“. И прашал: „Како трговате, тоест?“ И им рекле дека трговат со јапонски свеки. И он бил едноставно фасциниран и направил одредени шеми со јапонски свеки. И затоа се вика господин Свеќа. Во тргување норм. Што репрезентира една свеќа? Како што реков, една свеќа репрезентира ценовната, највисоката цена во одреден временски период, најниската цена во одреденски временски период, отварањето на цената и затварањето на цената. Зависи од бојата, ако е бела или црна, можете да ги направите боите во TradingView.com. Ако не ме следите, почнете ме следите TradingView.com CryptoStef. Тука можете да ги промените боите на свеките какви сакате. Зелена и црвена се едноставно наједноставните за мен. Исто така презентира кој е во контрола. Дали е во контрола, дали се во контрола мечките или биковите. Мечките значи дека цената иде надоле, а биковите значи цената дека нагоре. Затоа ако ќе речам мечките и биковите, знаете што е. Исто така, ако е в црвена или црвена свеќа, тогаш ќе обратно. Тогаш тука се отвора и тука се затвора, се друго е едноставно. Останува исто. Идеме понатаму. На babypips.com едукација имате се тоа што можете го видите. Исто, значи, зависи од какво е телото, репрезентира каде кој контролира во моментот во пазар. Ако видите зелена свеќа исполнета, тогаш контролата е во биковите. Ако видите црвена свеќа што е исполнета, тогаш цената ја контролираат мечките. Има и различни видови на свеќи. Вие се викаат reversal свеќи. И во превод, цената тука моментално можно е да иде надоле според системот за јапонски свеќи. Но едноставно имаме неодлучност на маркетот каде треба да иде цената. И тоа мислам дека беше доволно за денес. Во наредното видео ќе збориме за основни шеми во јапонски свеќи. Знам дека видео ви се допадна, ставите лайк и ќе турите нотификација за видеото. Поздрав!